pija na spoju i te ima pet šestinča razlika nekde u pizdu na terenu. Daj, ja ti to slikam pa ti najdemo. Zumiraš jedna skroz nazad? Thank you.
Чакаш овде да има назад? Сакаш назад или? Ајде да пройдемо по дрвата, ке ќе ти направи тоа, как слайд, ке на юба. Не, па идемо на Скотис, ја, треба за дрвата доле треба слага. Идемо на Скотис, па. Дрвата са доле. Тоа е убој, знаеш. Остај место, не идемо. Ако не ти е мазно, бегај на оваа страна.